Драги гледачи, сега ќе видите кога ние не гледат и гледаме само големите фудбалски игралишта, тениски игралишта, ракометни и кошаркарски, мислам, што народот сака да гледа такви големи фудбалски и кошаркарски работи. А што со малиот спорт овдека ние се соочуваме? Погледнете го, мислам, овој кош, тоа тие се младината наша што го играат. Кај сме ние со таа младина наша за малиот спорт? Капетајц!